Документите за затворениците од Идризово, опфатени со законот за амнестија, се готови и пратени до надлежните судови. Одговорот според законскиот рок треба да се врати за 5 дена. Заменик директорот на затворот Садуша Рифи вели дека се работело и преку викендот за да се забрза постапката. Минатата недела работевме и преку временот за да комплетираме и досијата што побрзо да бидат испратени до сите судови во Македонија. Значи 500 досија се испратени. Сега чекаме одговор согласно рокот утврден со закон. Дел од документацијата веќе е стигната, потврдуваат од Основниот суд Скопје 1. До денеска напладне, пред Кривичниот совет на Одделението за организиран криминал и корупција доставени се 16 комплетирани барања, а во одделот кривично полнолетни пристигнати се повеќе од 100 барања, но бројката во секој момент се менува. Штом стигнат, веднаш се распоредуваат до кривичните совети. Освен тоа што голем број луѓе ќе бидат ослободени од затвор, Арифи вели дека се радува и поради фактот што во затворот ќе се создаде повеќе простор и подобри услови за затворениците што ќе останат, како и за персоналот. Нормално дека условите ќе се подобрат. Нормално е дека ќе имаме повеќе простор за затворениците, но и за вработените ова ќе биде големо олеснување. Амнестијата не е единствената добра вест за затворениците во Идризово. Од април ќе биде пуштена во употреба и нова затворска зграда со простор за 546 лица со подобри услови од сегашните. На тамошни чекори за подобрување на хронично лошата состојба во затворите низ Македонија би требало да се преземат со зголемување на бројот на чувари и воспитувачи. Во Идризово, најголемиот затвор во земјава во моментов има само 183 чувари, 37 едукатори и 4 медицински лица. Последните вработувања се од 2014 година и покрај тоа што во меѓувреме до Министерството за правда стигнале 17 барања за нови вработувања.